Во финална фаза е обработката на пристигнатите и комплетни барања за финансиска поддршка преку ИПАРД 2 програмата Мерка 1 инвестиции во материјални средства за модернизација на земјоделски стопанства, информираше денес Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Директорот на институцијата Никица Бачовски посочува дека се очекува одобрување на над 350 соодветни барања, а апликантите во периодот кој следува ќе бидат повикани да ги потпишат договорите. Вкупната финансиска поддршка за сите над 350 барања изнесува 9,2 милиони евра. Со потпишување на овие договори целосно ќе биде искористен буџетот за Мерка 1 инвестиции во материјални средства за модернизација на земјоделски стопанства, кои беа одобрени со програмскиот период 2014-2020, односно ќе се преземат финансиски обврски за сите расположливи средства од оваа мерка, потенцира Бачовски. Инаку, преку оваа мерка се реализираат инвестиции кои се однесуваат на приоритетните сектори: растително и сточарско производство, преработка и директен маркетинг на сопственото земјоделско производство на земјоделско стопанство, производство на енергија од обновливи извори на сопствена потрошувачка. Финансиските средства по поединечно барање се доделуваат како неповратен грант во износ од 60 одсто од вредноста на вкупно прифатливите трошоци на инвестициите за оваа мерка. Процентот се зголемува до 65 проценти за инвестиции во земјоделските стопанства предложени од страна на млади земјоделци, физички лица на возраст од 18 до 40 години на денот на поднесување на барањето за финансиска поддршка и 70 одсто за инвестиции во земјоделски стопанства во планинските области.